просеше, слава Тебе. Бог се јави, навистина се јави. Бог се јави, Бог се јави, навистина се јави за многу години. Живи, здрави и благословени да сте. Со светење на вода во сите цркви во регионот и по домовите и деловните објекти на граѓаните, започна прославата на големиот христијански празник Богојавление Водици. Денешниот водосвет е вовед во престојното крштение на Исус. Кога во Светата црква се служи утринска богослужба, царски часови и света литургија, а после тоа се извршува еднаш годишно големиот богојавленски водосвет. Во тој ден, бидејќи е среда, предвидено е строг пост. Нашите верници, оние постарите штипјани, знаат, додека не дојде свештеникот со осветена вода на тој ден, тие не вкусуваат ништо. Денес се светеше вода во храмовите и домовите, а утре ќе се светат протечни води и базени, како вовед во прославата на крштението Исусово. Инаку празникот Богојавление, значи Бог се јави, односно во Стариот Завет евреите знаеа само за Бог Отец, после тоа со раѓањето на Господ Исус Христос го познавме и Синот во лицето на Исуса, а на самиот ден Богојавление се јавува целото Свето Тројство, односно гласот на Бог Отецот кој се слуша, овој е мојот возљубен син, Христос кој се крштева во водата и Светиот Дух кој лебде над водите. Годинава почесниот крст во источниот регион ќе скокаат околу 100 момчиња. Сега за сега имаме пријавено околу 12-тина кандидати, но темелејќи се на искуството од претходните години, обично се пријавуваат последниот ден, така да очекуваме до крајот на денот да има и повеќе пријавени кандидати. Инаку во регионот за во Јордан и Свети Јован Крстител гости дома чекаат околу 6200 граѓани кои слават именден. Од нив 1700 во основата на своето име го имаат Јордан, додека 4500 се крстени по крстителот на Исус.